Почитувани влюбеници во најважната споредна работа на светот. Драги деца, почитувани тренери. Големо е задоволството што можам да ви се обратам на овој убав и за наши прилики несекојдневен спортски собир, кој се случува во нашиот град, во спортска и фудбалска Струмица. Радосен сум што како вршител на должноста градоначалник можам да ви ги пренесам поздравите од сите гостопримливи граѓани на Струмица, особено од љубителите на фудбалот и на спортот воопшто. Да се биде град домаќин на Арсенал Кампот е голема чест, затоа што овој клуб е еден од најдобрите фудбалски колективи во Европа и светот. Топчиите од Лондон со своите 13 шампионски титули во англиската Премиер лига, како и со освоените први места во Европскиот куп на куповите и купот на УЕФА, само потврдуваат дека се еден од најреспектабилните фудбалски клубови на оваа планета. Ја користам можноста да го поздравам скаутот на фудбалскиот клуб Арсенал, господинот Лакис Папайоану, а се разбира и талентираните фудбалски надежи, учесници на овој Арсенал камп од Србија, Косово, Бугарија и Македонија. Се надевам дека меѓу овие деца ќе се најде уште некој како нашиот струмичанец Дени Илиев, кој токму од еден таков камп беше избран да застане меѓу стативите на голот на Арсенал. И таму е веќе 4 години. Посакувајќи ви уште еднаш добре дојде во Струмица, расадникот на големи фудбалски имиња со меѓународно реноме, ја споделувам со вас мојата желба да имате успешен Арсенал камп и по трите плодни денови да заминете побогати со нови искуства и пријателства.